Здраво на сите! Денес би сакала да ви прочитам неколку куси песнички од една многу добра словенечка авторка. Тоа е Лила Прап, а книгата, која што за жал сѐ уште не е објавена на македонски јазик, се вика „Мали животни“. Препевот е мој, следуваат неколку песнички на македонски. „Танчар“. Под шапчето пајачето Матеј љуби во ритам да се вие еј. Танцува степ и ча-ча-ча, сѐ дури нозе не заплетка. „Буба Мара“. Ене ја буба Мара како ита, секоја недела во градината. Крај патот брои маргаритки: една, две, пет, седум, три. „Ужинка“. Молецот Ото од Света Елена стрвно грицнува парче пелена и од гадост ликот му се грчи, уф, од ова чуден вкус фрчи. „Друштвена дама“. Глистата Криста од околината на Фрама е мила и друштвена дама. Да запознае што повеќе деца таа сака, што не мијат овошје и ниту една рака. „Оглас“. Болбата Адолфа од Горно Џаде во весник оглас даде: „Го менувам песот Мелес болвосан и без сопственик ко туѓинец, за среден и убаво воспитан, чистокрвен шарпланинец.“ „Витез“. Херман Улрик Колорадо, моќниот витез од Прадо, секојдневно приредува пир во својот замок од компир. „Ловец“. Крлежот Цртомир од Бовец еднаш шума среќава ловец и за да го запознае од прва, од челото му ја цица крвта. „Совет“. Еве што вели ноќната пеперутка Гала, кога совети дели на својата внучка мала: „Немој да изгориш и ти, како јас, сиве овие години, зашто гледам и тебе те влече секоја светилка што пече.“ „Танчарка“. Светулката Светка од градот на булките во мракот го вие танцот на светулките. Се врти во ритамот што штурецот и го дари, сѐ дури задникот не и се вжари. Ве поздравувам и ви посакувам многу здравје и безгрижни игри дома.